Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, чест ми е што денеска од мојата, од нашата македонска Струмица, ја почнуваме кампањата на коалицијата Можеме, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Поради заштита на јавното здравје, ќе водиме една поинаква кампања и ќе ги повикаме сите граѓани да ги слушнат нашите решенија и да излезат на овие избори кои се особено важни за народот и државата, да добијат легитимни и целосно функционални институции. Во изминатите три години државата ја ставивме на правиот пат, на патот кој води напред во НАТО и Европската Унија. Патот кој носи јасен напредок и подобар живот. Од економија во минус, каква што наследивме, денес имаме стабилна, развојна економија со постојани стапки на раст. Економија во која платите растат во сите сектори, а невработеноста се намалува. Имаме македонска економија која стои исправено пред налетот на кризата која предизвика коронавирусот. Со брзи, одмерени и економски мерки спасивме илјадници работни места. Ја помагаме приватната потрошувачка и куповната моќ на граѓаните со пониски примања. Тоа овозможува шанса за брза и ефикасна трансформација на нашата економија. Затоа, сега е време за нови иницијативи, за нови потфати и успеси на кои се обврзуваме. Имаме план, имаме модел за успешно справување со последиците од корона кризата, за уште посилен економски раст, уште поодговорни институции. Подготвивме мерки кои носат ред, правда и дисциплина. Градиме држава за достоинствен живот за сите. Инвестираме во македонското здравство за уште поголема грижа за здравјето на граѓаните. Создаваме земја на слободни и одговорни луѓе. Држава која ги решава проблемите на ефикасен и праведен начин. Држава која обезбедува почитување на законите и неселективна казнивост за криминалот. Остваривме врвен стратешки интерес, влеговме во НАТО. Почнуваме преговори за членство во Европската Унија. Сега знаеме, сигурни сме дека го можеме тоа. Тоа носи сигурна иднина за сите нас и за сите наши деца и гарантиран брз економски развој. Со СДСМ, македонската иднина е сигурна, безбедна, извесна. И нема кој не знае дека од другата страна е ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Христијан Мицковски. Партија без став за ниту едно важно прашање. Партија која не успеа да се промени и која и секој ден претставува опасност за државата. Затоа, на 15 јули, секој од нас има јасен и едноставен избор: сигурност или опасност. Напред, по прав пат, или назад, во провалијата. Јас знам, знаат и граѓаните, дека нема назад. Знаеме дека пред нас е бришан простор за освојување, за одење напред. И знаеме дека по 15 јули, по победата, заеднички ќе покажеме дека можеме уште повеќе и уште подобро. Ви благодарам.